Како дел од планот за контрола на клиниките по прашањето колку ја користат новата опрема и апаратура, денес беше на ред клиниката за гинекологија и акушерство во Скопски Чаир. Клиниката е во фаза на реконструкција која е вредна 2 милиони евра и истата ќе биде целосно завршена пред крајот на оваа година. По реконструкцијата, клиниката ќе добие современи капацитети за работа, а истата веќе успешно работи и со новата апаратура, 4D апаратот. Апаратот се користи со полна динамика. До сега има преку 1500 пациентки прегледано на овој 4D апарат, некаде 30-тина дневно е просекот и ова е еден од подобрите примери за тоа како треба и со каков интензитет треба да се користи здравствената оваа опрема која што е набавена во здравството. Во посетите на клиниките, министерот Тодоров, освен апаратурата, ја контролира и состојбата со кадар, дали има доволно вработени и каков е начинот на мерење на продуктивноста на постојаниот медицински кадар. Министерот најави и дека ќе ја испитува состојбата со расходите на клиниките, директорите кои добиле зголемување на буџетот, а го зголемиле и сопствениот долг на клиниката, ќе сносат последици.